29 ноември 2017 година. Во вчерашната метео објава 28, сето ова што ќе го кажеме го најавивме, меѓутоа сега малку попрецизно и подетално. Веќе во северните, централните делови од Балканот има локална нестабилност, некаде и силно невреме, многу врнежи од дожд, грмотевици, ветер. Многу вода, многу дожд. Метео црвен аларм е прогласен во Црна Гора. Вакво време се очекува и над Република Македонија. Најпрво ќе започне во северните и северозападните делови од Република Македонија, среда кон четврток, и сето ова ќе се преместува постепено во наредните два-три дена во централните и источните делови од Република Македонија. Утринските и дневните температури нема да имаат голема разлика, има позитивни утрински температури, дневните некаде 11, 10, 13 степени. Ево, ова може да се види на левиот агол од мапата, каде што навистина ќе има дожд низ целата држава, некаде локално ќе наврнат и 80 литри на метар квадратен, не се исклучува некаде и над 100 литри на метар квадратен. Такво ќе биде времето над Република Македонија во наредните три дена.